Започна продолжението на конститутивната седница на која денеска треба да се избере председател на комисијата за избор и именување и нејзини членови. Подоцна во текот на седницата треба да се избере и председател на собранието. Прв за збор се јави Антонио Милошовски, кој пред своите колеги истакна дека председател треба да биде од редовите на ВМРО-ДПМН која победила на изборите, а собранието не смело да го води личност која нема осудено платформата на албанците. Лидерот на ВМРО-ДПМН е Никола Груевски денеска наместо во собранието е на пат во Истанбул. Слетувањето на Груевски од авионот на Turkish Airlines го снимила екипата на емисијата 360 степени. Од партијата за сега не соопштуваат од која причина Груевски е во Истанбул. Нова победа на партијата на германската канцеларка Ангела Меркел на локалните избори во германската покрајина Сари пораз на социјалистот Мартин Шулц. Според првите официјални резултати, ЦДУ убедливо ја зачува власта во Сар со добиени 40,7% од гласовите, што значи 24 мандати во покрајинскиот парламент од 51 место. Социјалдемократите со освоени 29,6% од гласовите стигнаа само до 17 мандати, а левицата со 12,9 до 7 мандати.